Веќе 70 години во центарот на таа борба се Обединетите нации и ЮНЕСКО. Пред два дена тука во Париз започна нова етапа во таа борба. Пред два дена тука во Париз не беше нападната само Француската република, туку целиот цивилизиран свет. Денес нашиот цивилизиран свет преку ЮНЕСКО дава дел од својот одговор. Нема да им дозволиме на терористите да ни ги одземаат мирот, слободата и правдата. Повеќе од кога и да е порано, на светот денес му е потребен ЮНЕСКО. Но ЮНЕСКО се соочува со сериозни предизвици. Трагедијата на Блискиот Исток не подсетува дека одрживоста на развојот е тешко остварлива во услови на глобален непоредок. Трагедијата во Париз не подсети колку и ние во Европа сме ранливи на глобалниот непоредок. И токму тој непоредок е првиот предизвик за ЮНЕСКО. Непочитувањето на меѓународното право доведе до тоа ЮНЕСКО да стане колатерална жртва на глобалниот непоредок. А токму оваа организација треба да ни помогне да го вратиме поредокот.